ми исклучите ги своите мобилни телефони. Времето до сега беше море, што полека се бранува меѓу големите брегови на вечност. Сега личеше на брз тек на река, што неповратно ги носи миговите. Ова го бега Ахмед Нурудин, дервишот на Селимовиќ. Нурудин е дервиш, кој потоа станува кади. Кај него времето е прво море, а потоа станува река. Вечерва ќе одиме обратно. Ќе почнеме од реката, па ќе влеземе во морето. Реката е хоризонтална, таа тече и во однос на морето таа е плитка. Реката е историското време, линеарното време. Реката овде во кукичката е метафора и за земните патувања, за преместувањето од една во друга точка, од еден во друг град. Живеам меѓу две заминувања, 3 града и неколку преградки. Сите различни. Патувам. Ги мијам садовите, лебот им го фрлам на гулавите, а ништо да не го сушени ги пакувам. Патувам, го проверувам шпоретот, бойлерот, машината за перење. Патувам. Во фрижидерот повторно ќе останат тегли со недојадени маслинки, цвекло, сладко од шумски јаготки. Патувам. Ги затворам сите прозорци, сите ролетни ги спуштам, за сонцето да не атопли собата кога не сум таму. Патувам. Ја заклучувам вратата, па ја отклучувам, проверувам сите прозорци се затворени, сите ролетни спуштени, светилките склучени, и бойлерот, и шпоретот, и машината за перење. Патувам, а одамна веќе нигде не мислам. Клаустрофобичен сум. Во автобусот секогаш седам најблиску до излезот. Никогаш на седлиштето до прозорец. Повеќе сакам напуштени села отколку модерни градови. Повеќе сакам селски друмови со дупки, како оние до Небрегово или Зрза, отколку широки автопатишта. Сакам планински езера на кои никој не оди, а не мориња и плажи на кои тетките и чичковците со црни мустаки велат: ајмо крофне у ефтазе, зазе, крофне тазе, кукуруз, кувани, кукуруз. А не мориња и плажи на кои мажите ги гледаат жените во цицките наместо во очи.
Кучињата ми се поблиски од луѓето. Од луѓето се плашат. Крија милијадници стравови во себе. Кога сум сам дома, во вецето седам со отворена врата. Има нешто во мене што би можел да го кажам во овој миг на длабоко но. Сега кога ме боли крстот од седиштото во автобусот и од сите непотребни часови преседени пред екранот или туку така преседени со погледот вперен во некоја неостварена предвидливост или во некој страф од некоја ненајавена средба со оној од кого стравот е најголем. Сега, кога телото не ми е храм, туку градилиште, омеѓено и напуштено, полно гнилеш и мирис на мочка, токму сега има нешто во мене што би можел да го кажам, а јас молчам, ни да зуцнам. Пушачите ја допушуваат цигарата и до горче да го фрлат до корпата за отпадоци. Семкарот никогаш не грицка семки. Влюбениот ми пишува порака на љубената, љубовникот на швалерката, на полковникот нема кој да му пишува. Пензионерите читаат вечерни новости и чуваат замастен чешел во внатрешниот джеп од карираното палто. Оние што доцнат стигнуваат навреме. Оние што се веќе таму чекаат. И сето ова има некаква смисла. Шетам из градовите како да сум тамошен, без фотоапарат околу вратот. Не се цверам по зградите и не имам од дома научена ливната историја. Домакините не ја препознаваат мојата лимитка. Уличните продавачи и кафанџиите не ме напаѓаат. Чистачите на чевли не посегнуваат по моите ноце. Си ја заборавив молитвата меѓу празнословието си. Секој пат одново го закинувам Бога по чекалниците и билетарниците. Тоа е благород. За него не важат пасошките контроли и возните редови на авионите. Ние двајцата секој пат одделно патуваме и секој пат секој за себе дома стигнуваме.
Прегласни се во мене звуците на тргнувањата и пристигнувањата. Ми требаат векови тишина за одново да се најдеме. Низ шепот во себе те барам, за во исто време да те повикам и да не те избркам. Си ја заборавив молитвата меѓу празнословието си. Заборавив да молчам, да седам мирен, да чекам, на ништо да не мислам. Замижан и насмевнат, низ шепот да те повикувам. Бог е мој пастир. Бог е мој пастир. Бог е мој пастир. Моето лево рамо е лулашката од твојот сон. Во неа го преспиваш утринското молчење на старците што пијат кафе по терасите. Солитерот ни го зацкрива сонцето или нас не сокрива од него. Стапалата од сокриени на дното од креветот се гушкаат. Прозорецот ширу, отворен, голтнал, партал небо од среќа збројана до 10. Во аголот, пајак бродоломник крои планови за нов дом. Нашиот е кукичка за трци преселници. Ние сме бродче од хартија, среде потоп, кој копне поплатно. Полека излекуваме од реката. Лекуваме во морето. Морето е вертикално. Морето е цикличното време. Тоа е времето на молитвата што се повторува. Тоа е свето време. Тоа е времето на детството. Тоа е мигот кога детето вели уште еднаш и готово. А всушност тоа значи уште неброено многу пати и готово. За детето историското време не постои. Морето, овде во кукичката, метафора и за вертикалните патови. Кога телото е мирно и кога умот постои во тишина. Ги затнувам ушите со тишина. Ставам перде на прозорците и почнувам да предам како мачка. Молкот во утробата се
Правиме кукичка од столчето, префрлајки дебело кебе преку него. Создаваме свет само за себе, во кој ништо друго не постои. Само тишината на нашето дишење. Треба да се чисти. Треба да се чисти. Треба да се чисти. Да се исчисти ѓубрето што со векови се збирало во нас. Треба да се затворат очите во мракот и да се молчи во тишина. Треба да се нурне длабоко. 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 Се дур не се исчезне по собствениот здив. Треба барем еднаш пред време да се умре, за да се преживее смртта. Мислевме, сме ги победиле зборовите. Мислевме, тишината на преградките е доволна за да се премостат градовите и часовите што осамени сме ги минувале во нив. Мислевме, заветот на молчење ќе не направи помудри во очите на препливците и во очите на оние што ги сакаме и че отсуство не плаши. Смртта фрла јамку без најав. Умираме без да ги одјавиме собствените Facebook профили. Вечно ќе живееме во трагите што сме ги оставале по зидовите и сликите на своите пријатели. Наместо во нивните срца.
заминување. Го погребуваме дедо. Чекорам напред со своето име заковано на крстот. Мравките ги прибираат остатоците од постната вечер. Нокните пеперутки му се жртвуваат на своето стаклено сонце. Жегалецот им го остапува местото на нокните тврдокрилци што главечки удираат под зидовите. Пајакот се гости со уловот на кој би му позавидели рибарот на Ифалбаджија. Кучињата негодуваат во сонот, па се сепнуваат и лаат неком. А ние велиме им лаат на звездите, на месечината, на кукумјавката од тополата од долот. Во градот без созвездија се прераскажуваат вечерните вести под зидовите што не може да бидат срушени. По терасите се гледа на кафе и се превидуваат венчавките на несрекно влюбените од омилените турски серии. Полека. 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 Заминуваме. Заминуваме. Без да фрламе камчиња зад себе. Тогаш Сатурн на небото ни го покриваше наталниот Плутон во куќата на смртта. А во првата пак спокојно легуваше Нептун и ветуваше успех. Тогаш излегував. И многумина низ мене поминува. Во мене се раѓаше дете. Мислата ме не можуваше, не можев да ја заробам збор да ја престорам.
зборот молк, молкот тишина. Тогаш уште еднаш проодував угоре по планината, се тетеравев на ветрот. Под мене остануваше градот, луѓето. Не го препознавам мојот немир во преградката. Се закучував во себе и однатре молев за надеја. Преколнував, барем еднаш, барем за миг, барем сосем малку, барем трошка, барем да го напуштам домот, за да видам дали навистина има надвор од мене свет и дали е таму се или се е само прав и пепел. И се едно е што Сатурн го покрива Плутон и што нистот спокојно се раѓа Нептун и што во мене и сега се раѓа дете. Од раѓање ти е удрен урод и тебе и на старите твоје. Долу е проклетникот слезе, на излезот е само еден. Таму, кај што нема ни горе, ни долу, ни лево, ни десно, ниту во времето напред, назад. Таму ми се патува. Нека се вика разделба на Наташанти и Умберто Бранко. Кога ќе си одидам од овој град, ајде ден ќе морам оти патник су ми дом свој немам. Ќе оставам зад себе една приказна меѓу 4 цида испишани зборови, меѓу 4 цида впиени мириси, еден поглед из прозорец, една месечина, едно зајдисонце, патници некои што оставале траги, да нека минувале низ мене. Ќе оставам својата приказна некому за кого ќе биде невидлива и со себе, без да сакам, ќе ја понесам. А вас, кому ќе ве оставам? Вас кому ќе ве оставам?
Ненад Јолдески, Пеце Клечкановски, прв роден ден на Инка, сполајни за поканата. Ова беше кутичка за птици преселници и благодарам што дојдовте.